Министерот за економија Крешник Бектеши им сугерираше на македонските новинари да научат албански. На прашањето зошто ја започнал пресконференцијата на албански јазик, рече дека тоа не е прв пат и дека со новинарите говорел на македонски од почетокот на најголемата етничка заедница. Тој вели дека јазикот е важен за да се разберат луѓето, а албанскиот бил службен јазик. Во кој јазик ти ме прашувате, на тој јазик и ќе ви одговарам. На пример, вас ви одговарам на македонски, на новинарите албанци им одговарам на албански јазик, но секако дека не треба првично да ги гледаме овие работи на кој јазик зборуваме. Секој дополнителен јазик е додадена вредност, а тоа секако би бил и за вас како новинар. Имајте во предвид дека има и многу функционери, но секако дека и во имате многу колеги кои го зборуваат тој јазик. Инаку секоја пресконференција на министрите албанци започнува на албански јазик, па потоа продолжуваат да зборуваат на македонски. Не е тајна дека дел од нив не знаат добро да говорат македонски. Например, министерот за животна средина Насер Нуредини изјавите ги дава најчесто на англиски јазик, кој совршено го владее, додека македонскиот го проговори првпат пред новинарите пред неколку дена по пауза од година и три месеци колку што е министер. This is the first project we're going to start and like to present here today. Благодарам за прашање, ве разбирам многу добро, фала. Не можам да се изразувам многу добро, ако сега да знаете. Се научим полека, нормално. Новинарите неретко имаат проблем со албанските функционери. Понекогаш кога одговараат на прашање на албански новинари, одговараат само на албански, па другите новинари се принудени да бараат превод на македонски. Во неколку наврати се случило на состаноци со колеги од Албанија и Косово, пресовите на директорите албанци да поминат со говор исклучиво на албански јазик, без притоа да се обезбеди превод на македонски. Исто така, често преводот е толку лош што информациите едва стигнуваат до јавноста во вистинската форма.